Мора храбро да влеземе во борба со најголемиот македонски економски проблем, сиромаштијата и невработеноста. Обединети за Македонија ќе спроведе државно инвестирање само во оние проекти кои ќе создаваат нова вредност за македонските граѓани и ќе отвараат нови работни места. Во земјоделството ќе се избориме за слободата на земјоделците во производството и пласманите на нивните производи. Обединети за Македонија дава заклетва: нема да дозволиме повеќе да се врши откуп, да се делат субвенции или државно земјиште по приватна или партиска линија. Државна помош ќе добие секој што ќе исполни минимални критериуми како земјоделец. Ќе обезбедиме организиран пласман во стопанството. Ќе ја забрзаме процедурата за отварање модерни откупни центри во сите земјоделски региони на државата. Но Никола Груевски навистина има многу пари, за кои не го знаеме потеклото. Никола Груевски има свои луѓе кои ја контролираат полицијата, судството и Управата за јавни приходи. Никола Груевски плаќа скапи реклами. Никола Груевски има своја лична администрација која трча за него и носи по 15 гласа. Никола Груевски ги има Миленко, Латас, Јанко, Мирка и нови сега. Но вие, почитувани граѓани, вие, почитувани битолчани, имате нешто од што Груевски и фамилијата се плашат како ѓавол од темјан. Тоа е вашето пенкало. Вашето обично пенкало од 10 денари е ноќната мора на Груевски на 5 јуни. Со тоа пенкало ќе го заокружите бројот 18 и ќе ја донесете слободата. Подгответе го пенкалото од 10 денари, за да го срушиме криминалот, тоталитаризмот, за да ја срушиме недемократијата во државата, за да кажеме: „Готов си, Никола!“ Избираме слобода. Заокружете го бројот 18, Обединети за Македонија.